Остров на Пладне. Расказ од Хулио Кортасар. Кога за прв пат го здогледа островот, Марини беше благо наведнат над седиштата на левата страна и ја подместуваше пластичната масичка пред да го постави послужавникот со ручекот. Патничката неколку пати го погледна кога тој поминуваше и се враќаше со списанија или со чаши виски. Марини се уште ја местеше масичката и помалку изнервиран се прашуваше дали да се труди да го возврати нападниот поглед на патничката. Една од многуте американки, кога крај брежјето на островот, по златената линија на плажата, речињата што се искачуваа до пустата висорамнина навлегоа во синиот овал на прозорчето. Поправајќи ја лошата поставеност на чашата со пиво, Марини се насмевна на патничката. Грчките острови, рече. Oh, yes, Greece, одговори американката, глумејќи дека е заинтересирана. Се слушна кратко звонење на некој од звончињата и стюардот се исправи без притоа професионалната насмевка да исчезне од неговите фини усни. Ја прими нарачката од брачната двојка сирици кои сакаа сок од домати, но во опашот на авионот си дозволи на неколку секунди повторно да погледне надолу. Островот беше мал и осамен, и егеот го обкружуваше со интензивно синило што ја истекнуваше бордурата од заслепувачка и чиниш скамената белина, што таму долу сигурно беше пена што удираше по гребените и заливчињата. Марини виде дека пустите плажи се протегаат кон север и кон запад. Другото беше планина што остро навлегуваше во морето. Каменлив и пуст остров. Иако оловната дамка близу северната плажа можеби беше куќа, можеби група од едноставни куќи. Почна да ја отвара конзервата со сок и додека се исправаше, островот исчезна од прозорчето. Остана само морето, бескрајниот зелен хоризонт. Несвесно погледна во својот рачен часовник. Беше точно на Пладне. На Марини му се допадна тоа што го ставија на линијата Рим-Техеран, зашто патувањето не беше толку сиво како на линиите кон север и се чини дека девојките се секогаш среќни кога одат кон Блискиот исток или да ја видат Италија. По 4 дена, додека му помагаше на едно дете кое ја беше изгубило лажицата и очајно покажуваше конченијата со десертот, повторно го откри работ на островот. Имаше разлика од 8 минути, но кога се наведна над едно прозорче во опашот, веќе немаше место за сомневање. Островот имаше единствена форма, како некоја желка што ги подизвадила шепите од вода. Го гледаше се додека не го викнаа, овој пат беше сигурен во тоа дека оловната дамка е група куќи. Успеа да го распознае пејсажот со малкуте обработени полиња што се протегаа се до плажата. За време на попатното слетување во Бејрут, погледна во атласот на стюардесата и се праша дали можеби станува збор за островот Хорос. Телеграфистот, еден рамнодушен французин, се изненади поради неговиот интерес. Сите тие острови си личат еден на друг. Веќе 2 години работам на оваа линија и не ме интересираат многу. Да, покажете ми го следниот пат. Не беше Хорос, туку Ксирос, еден од многуте острови надвор од туристичките тури. Нема да потрае ни 5 години, му рече стюардесата кога отидоа на пијачка во Рим. Побрзај, ако мислиш да одиш, ордите само што не стигнале таму. Дженгис Кук демне. Но Марини продолжи да мисли на островот. Го наблюдуваше кога ќе се сетеше или кога ќе се најдеше близу до некое прозорче, потоа речиси секогаш ќе ги собереше рамениците. Ништо од сето тоа немаше смисла. Да го надлетува Ксирокс 3 пати неделно на Пладне беше исто толку нестварно како 3 пати неделно да сонува дека на Пладне го надлетува Ксирокс. Во бескорисното и повторувано наблюдување се беше лажно, освен можеби желбата тоа да се повтори. Погледот кон рачниот часовник некаде пред Пладне, краткиот остар контакт со заслепувачки белата лента на работ од речиси црното синило и куќите од кои рибарите веројатно едва и го креваа погледот за да го проследат минувањето на таа друга нереалност. По 8 или 9 недели,
Кога му ја предложија линијата до Њу Йорк со сите предности што таа ги носеше, Марини си рече дека тоа е можност да изстави крај на невината издодевна манија. Во џебот носеше книга во која некој непознат географ со ориентално име за Ксирокс даваше повеќе детали од оние што обично се наоѓаат по туристичките водичи. Даде негативен одговор, го слушаше својот глас како да доаѓа некаде оддалеку и откако вешто го избегна скандализираното изненадување на еден шеф и две секретарки, отиде да јаде во кантината на компанијата, каде што го чекаше Карла. Не го загрижија лутината и разочараноста на Карла. Јужниот брег на Ксирокс не беше соодветен за живење. На кон запад имало траги од лидијска или можеби критско-микенска колонија и професорот Голдман пронашол 2 камена со издлабени хиероглифи што рибарите ги користеле како столпчиња на малото пристаниште. Карла имаше главоболка и речиси веднаш си замина. Октоподите биле главниот извор на заработувачка за грстот жители. На секои 5 дена доаѓал брод за да ја собере уловената риба и да им остави храна и други производи. Во туристичката агенција му рекоа дека мора да се изнајми посебен брод од ринос, или можеби може да се патува со едрилицата што ги собира октоподите. Но Марини би можел да го дознае тоа само на ринос, каде што агенцијата немала соработник. Во секој случај, идејата да мине неколку дена на островот беше само еден од плановите за одморот во јуни. Во наредните недели мораше да го заменува Вајт на линијата за Тунис. Потоа имаше штрајк и Карла се врати кај сестрите во Палермо. Марини се пресели во хотел близу до пијаца Навона, каде имаше книжарници со антикварни книги. Го минуваше времето безволно барејќи книги за Грција. Од време на време прелистуваше еден прирачник за конверзација. Му се допадна зборот Калимера и го испроба со една црвенокоса во кабаре. Спиеше со неа, дозна за нејзиниот дедо во Одос и за некакви необјасневи болки во грлото. Во Рим почна да врне. Во Бејрут се уште го чекаше Тања. Имаше нови приказни, секогаш за роднини или болки. Еден ден повторно беше линијата за Техеран, островот на Пладне. Марини толку долго остана залепен за прозорчето, што новата стюардеса оцени дека е лош колега и му кажа колку послужавници веќе разнесла. Таа вечер, Марини ја покани стюардесата на вечера и не требаше многу да се мачи за да добие прошка за својата утринска расеаност. Лучија го посоветува да ја скрати косата како што ја носат американците. Тој малку изборуваше за Ксирокс, но потоа свати дека таа повеќе сака водка со лимон во Хилтон. Времето минуваше во такви работи, во безбројни послужавници со храна, по секој од нив насмевка што му следуваше на секој патник. На враќање авионот го надлетуваше Ксирокс во 8 наутро. Сонцето удираше во прозорчињата на левата страна и едва и дозволуваше да се назре по златената желка. Марини повеќе сакаше да го чека Пладнето при летовите на одење. Знаеше дека тогаш може долго да остане покрај прозорчето, додека Лучија, а потоа Фелиса, со одредена доза иронија ја вршеа работата. Еднаш го фотографираше Ксирокс, но фотографијата излезе матна. Веќе знаеше многу работи за островот, ги беше потцртал важните забелешки во неколку книги. Фелиса му кажа дека пилотите го викаат лудиот со островот. Тоа не го налути. Карла штотуку му пиша дека решила да не го задржи детето. И Марини ја испрати 2 плати и помисли дека она што му останува нема да му стигне за одморот. Карла ги прифати парите и преку една пријателка го извести дека веројатно ќе се омажи за забарот во Тревизо. Се беше толку неважно на Пладне, во понеделниците, во четвртоците и во саботите, 2 пати месечно во неделите. Со текот на времето свати дека Фелиса е единствената што малку го разбира. Постоеше премолчен договор за тоа дека таа ќе се грижи околу патниците на Пладне, штом тој ќе се намести покрај прозорчето на опашот. Островот можеше да се види само на неколку минути, но воздухот секогаш беше толку чист и морето го сечеше со толку префинета суровост, што најмалите детали непоколебливо се поклопуваа со споменот од претходното надлетување.
зелената дамка на ритчето на север, оловните куќи, мрежите што се сушеа на песокот. По временото отсуство на мрежите, Марини го чувствуваше како осиромашување, речиси како навреда. Помисли на тоа да го сними минувањето на островот, за да ја повтори сликата во хотелот, но повеќе сакаше да ги заштеди парите за камерата, сега, кога до одморот му остануваше едвај 1 месец. Не обрнуваше особено внимание на деновите. Понекогаш беше Тања во Бејрут, понекогаш Фелиса во Техеран, речиси секогаш неговиот помлад брат во Рим, се беше некако нејасно, неодредено леко и топло, и како да беше замена за нешто друго, го пополнуваше времето пред или по летот. И за време на летот се беше исто толку нејасно и леко и глупаво, се до моментот кога ќе отидеше и ќе се наведнеше над прозорчето во опашот. Кога ќе го почувствуваше студеното стакло како граница на аквариумот, каде позлатената желка бавно се движи во густото синило. Тој ден мрежите јасно се отцртуваа во песокот и Марини беше готов да се заколне во тоа дека црната дамка на левата страна, покрај морето, беше риболовец кој сигурно го гледа авионот. Калимера, помисли залудно. Немаше смисла уште да чека. Марио Меролис ќе му ги позајми парите што му недостасуваа за пат, за помалку од 3 дена ќе биде во Ксирокс. Со устните залепени на стаклото, се насмевна помислувајќи на тоа дека ќе се испентари се до зелената дамка, дека гол ќе влезе во морето кај заливчињата на север, дека ќе лови октоподи со мажите, ќе се разбира со нив со знаци и насмевки. Ништо не беше толку тешко откако се реши. Ноќен воз, првото бродче, второто бродче, старо и валкано, префрлувањето во Ринос, бескрајното преговарање со капетанот на едрилицата, ноќта на палубата, втренчениот поглед во звездите, мирисот на мастика и јагнешко, разденувањето меѓу островите. Се симна од бродчето кога почнуваше да се разденува и капетанот го представи на еден старец кој сигурно беше поглаварот. Клајос го фати за левата рака и тивко му зборуваше, гледајќи го во очи. Дојдоа 2 момчиња и Марини дозна дека се синови на Клајос. Капетанот на едрелицата се мачеше со својот англиски. 20 жители, октоподи, рибарство, 5 куќи, италијанецот гостин плати сместување Клајос. Момчињата се насмееа кога Клајос почна да се кара околу сумата. И Марини се смееше. Веќе им беше станал пријател на најмладите. Гледаше како сонцето изгрева над морето што беше посветло отколку кога го гледаше од високо. Едноставна и чиста соба, бокал со вода, мирис на жалфија и наштавена кожа. Го оставија сам и отидоа да ја натоварат едрилицата. Откако на брзина ја соблече облеката за патување и облече панталони за капање и сандали, тргна низ островот. Се уште немаше никој, сонцето пополека се засилуваше, а од двата брега се издигнуваше суптилен, малку киселкаст мирис, измешан со јодот од воздухот. Сигурно беше 10 кога пристигна до ритчето на север и го препозна најголемото заливче. Предпочиташе да остане сам, иако повеќе сакаше да се искапе на песочната плажа. Островот го обзеде и тој толку длабоко уживаше во него што беше неспособен да размислува или да избира. Кожата го печеше од сонцето и ветрот кога се соблече за да се фрли во морето од една карпа. Водата беше студена и тоа му годеше. Им дозволи на подмолните струи да го одведат до влезот во една пештера. Се врати кон морската широчина, легна на грб. Сето тоа го прифати низ еден единствен чин на помирување, што исто така беше и избор за иднината. Воопшто не се сомневаше во тоа дека нема да си оди од островот, дека на некој начин за секогаш ќе остане на островот. Успеа да ги замисли брата си, Фелиса, нивните лица кога дознале дека останал да живее од риболов на некој осамен карпест остров. Кога се заврте околу себе и заплива кон брегот, веќе беше заборавил на нив. Сонцето веднаш го исуши,
Се спушти кон куќите каде две жени вџашено го погледнаа и се стрчаа за да се скријат. Поздрави во празнината и се спушти кон мрежите. Едниот од синовите на Клајос го чекаше на плажата и Марини покажа кон морето, како покана. Момчето се колебаше, покажувајќи на своите платнени панталони и на црвената кошула. Потоа, потрча кон една од куќите и се врати речиси голо. Скокнаа заедно во веќе млакото море, прекрасно под сонцето во 11 часот. Додека се сушеа на песокот, Јонас почна да ги именува предметите. Калимера, рече Марини, и момчето се скина од смеење. Потоа Марини ги повтори новите реченици и го научи Јонас неколку зборови на италијански. Речиси на линијата на хоризонтот, едрилицата постепено се намалуваше. Марини почувствува дека навистина е сам на островот со Клајос и неговото семејство. Ќе почека неколку дена, ќе плати својата соба и ќе научи да лови риба. Некој попладне, кога веќе добро ќе го запознаат, ќе поразговара со нив за тоа да остане и да работи со нив. Стана, му ја подаде раката на Јонас и бавно тргна кон ритчето. Патеката беше стрмна и тој се качуваше уживајќи во секое застанување. Повремено ќе се завртеше за да ги погледне мрежите на плажата, силуетите на жените кои живо зборуваа со Јонас и Клајос и кришум го погледнуваа, смеејќи се. Кога пристигна до зелената дамка, навлезе во еден свет во кој мирисот на мајчина душичка и на жалфија беа иста материја со огнот на сонцето и морското ветре. Марини погледна во рачниот часовник и потоа, со нетрпеливо движење, го истргна од зглобот и го стави во џебот на костимот за капење. Нема да биде лесно да го убие старото јас, но таму, за време на краткиот одмор, напнат од топлината и просторот, почувствува дека тоа е можно. Беше на Ксирокс. Беше онаму каде што толку пати се посомнева дека некогаш би можел да биде. Се испруши на грб меѓу врелите камења, ги издржа врелите врвови и длапки и во вертикала погледа кон небото. Оддалеку до него допираше брмчењето на некаков мотор. Затворејќи ги очите, си рече дека нема да го погледне авионот, дека нема да дозволи да се загади со најлошото од самиот себе си, што повторно ќе помине над островот. Но, во полутемнината на трепките ја замисли Фелиса со постожавниците, во истиот тој миг таа ги разделува оброците, а неговиот заменик, можеби Џорџо, или некој нов од некоја друга линија, некој кој исто така веројатно се смешка кога ги подава шишињата со вино или шолјите кафе. Неспособен да се бори против толку минато, ги отвори очите и се исправи. И во истиот миг го здогледа десното крило на авионот, речиси над својата глава, што некако чудно се навали, промена на звукот на турбините, речиси вертикален пад во морето. Колку што можеше побрзо се спушти низ ритчето, се удираше од карпите и од трњето си ја издраска едната рака. Островот го криеше местото на паѓањето, но пред да излезе на плажата, заврте и по едно скратено патче што го очекуваше, го мина првото ритче и стигна до помалата плажа. Опашот на авионот тонеше на 100 метри од него во целосна тишина. Марини зеде залет и се джитна во водата. Се уште се надеваше дека авионот повторно ќе исплива, но се гледаше само меката линија на брановите, картонска кутија што апсурдно се нишеше близу местото на падот, и речиси на крај, кога веќе немаше никаква смисла да продолжи да плива, една дланка надвор од водата, само за миг, колку Марини да си го смени правецот и да се нурне, се додека него зграпчи за коса човекот кој се бореше за да се фати за него и придушено го голташе воздухот што Марини му го даваше без премногу да се доближува. Се фати за него и малку по малку го извлече до брегот. Го зеде в раце телото облечено во бело и откако го испружи врз песокот, го погледна лицето покриено со пена на која веќе беше завладеала смртта. Крвареше од една огромна рана на вратот. Вештачкото дишење ќе беше бесполезно,
затоа што при секоја конвулзија изгледаше како раната уште повеќе да се отвора и беше како некоја одвратна уста што го повикуваше Марини, го отргнуваше од неговата среќа на толку малку часа минати на островот. Помеѓу клокотењата му довикнуваше нешто што тој веќе не беше во состојба да го разбере. Брзо дотрчаа синовите на Клајос, а по нив и жените. Кога пристигна Клајос, момчињата го обкружија телото испружено во песокот. Не можеа да разберат како имал сили да доплива до островот и крварејќи да се извлече дотаму. Затвори му ги очите, ни солзи замоли една од жените. Клајос погледна кон морето, бараше уште некој преживеан. Но, како и секогаш, тие беа сами на островот, а трупот со отворени очи беше единственото ново нешто помеѓу нив и морето.